Поентата е очигледно провокација од страна на бугарите, а нашава држава ко пообиче не знае да реагира, наместо да земе да не изврши регистрација. А се ставаме во ситуација, ми ја вршиме регистрација на здруженијата, а потоа државата бара чаре како таа регистрација да ја поништи. Обрато, секаде, например, во Бугарија, бугарите има 16 пресуди на судот за човекови права во Страсбург. И ниједна, и пред да станат членки во Европскоја унија, и сега која стана, ниједна не извршуваат. Па, ништо, сите се однесуваат на македонското малцинство, бидејќи не може да се организираат.